23-годишен затвореник два пати им побегнал на полицијата. Штипјанецот со иницијали С.М. неодамна избегал од затворот во Струмица, а вчера повторно успеал да избегне апсење. Имено бегалецот бил запрен од сообраќајна полиција и при контролата било констатирано дека по него се трага, поради бегство од струмичкиот затвор. Полицаецот веднаш тргнал да му стави лисици, но неговиот сопатник, 20-годишниот С.Д., исто така од Штип, го спречил полицаецот да го приведе неговиот пријател, кој ја искористил приликата и избегал. С.Д. е приведен, а за бегалецот од струмичкиот затвор пак се трага. Кривична пријава за измама заработи 24-годишниот Г.М. од Пробиштип. Тој според штипската полиција од август лани па се до февруари годинава измамил неколку штипјани. Ветувајќи им дека како добар познаник на високи владини и политички функционери ќе им помогне при посредување за добивање на социјални станови, вадење на возачки дозволи, како и добивање на инвалидски пензии, со што им причинил материјална штета во износ од вкупно 3300 евра.